Фудбалски клуб Овче Поле прослави 100 години, а на овој голем јубилеј тимот од Свети Николе го декласираше Рударот Пробиштип со хет-трикот на Тоше Манов за триумф од 3-0 во рамки на осмото коло на Трета лига Исток. Клуб со голема историја, со голем успеси и славни моменти, со падови, но љубовта кон клубот и фудбалската историја никогаш не престанала. Дербито во Пирава заврши без победник, откако Ударник и Хоризонт Турново одигра 2-2 и ги поделија бодовите, а домаќинот мораше да се спасува во финишот од мечот, а некогашниот прволигаш жали за овој резултат бидејќи испушти два гола предност. Идентично беше и во Зрновци, каде екипата на Светлост и Дојранско езеро ги поделија бодовите откако одигра 2-2, па со тоа тимот од Зрновци натаму остана без триумф. На висок триумф се радуваше екипата на Победа, која во Оландово со 8-1 го декласираше Малеш од Берово во меч на тотална доминација на домаќинот. Натпреварот меѓу Брегалница и Тивериево делче не се игра, откако гостинот од Струмица побарал одложување на натпреварот поради вирус кај играчите, па со тоа овој натпревар ќе треба да се одигра во нов термин. Во Трета лига Југ се одигра натпреварите од седмото коло, каде Борец забележа победа од 3-0 над Башкимот Јаболчиште, па така ланскиот второлигаш од Велес продолжува на патот кон враќање во Втората лига. Превалец со 0-3 го декласираше Влаздем Јуниор во гости и Младост во Кривогашне доживеа пораз од 3-5 од екипата на Млекар, која стигна до прво сезонско славје, а пак на прва победа се радуваше Тополка, која пак со 3-0 го доби Дреново. Екипата на Венец од Долни Дисан славеше против Ултрас, а пак Росоман го доби Питу Гулју со 2-0, па така тимот од Крушево го доживеа првиот сезонски пораз. Обилните врнежи од дожд одложија три натпревари од осмото коло во Трета лига Север, бидејќи поради поплавени фудбалски терени немаше услови за игра. Така беше на терените каде требаше да игра Беса Сарај со БВК Коњири, Куманово со Лопати и Студеничани со Отља. Во однос на останатите натпревари, Еурмилк од Горно Лисиче со 3-2 го доби Ражаничино, Беса Слупчане загуби од Аеродром со 1-2, а по мечот се случил инцидент во кој бил нападнат голманот на Аеродром, кој бил пренесен во болница за окружување на лекарска помош. Пчиња со 1-0 го доби Башкими Љуботина, пак Фортуна го декласираше Кадино со 7-0. Во Трета лига Запад се одигра пет од шест натпревари од шестото коло, откако мечот меѓу Зајас и Џепчиште не се одигра, бидејќи екипата на Зајас се откажала од понатамошно натпреварување. Лидерот Камење го декласираше тимот на Реново со 2-6, напредок беше пресилен за Дрита, па бодовите останаа во Кичево, откако натпреварот заврши со 4-0. Вардар во Боровеница го декласираше Љуботин со 3-0, а пак два натпревари заврши без победник. Речица одигра 2-2 со Добруште, а пак Скендербег и Влазрими од Кичево ремизира исто така играјќи 2-2. Во Трета лига Југ Запад беа одиграни четири од пет натпревари. Натпреварот меѓу Велеште и Света Троица од Охрид не се одигра, бидејќи судиите доживеале сообраќајна несреќа додека патувале кон Велешта, па мечот ќе се игра во нов термин. Демир Хисар на домашен терен беше декласиран од Караорман со 0-4, додека пак Краваре со 4-0 го декласираше Кораб. Лидерот Влазними со 5-2 го доби Напредок од Ношпал, а пак Слава и Могила ги поделија бодовите играјќи 2.